Здраво дечки. Денешниот тренинг е составен од вежби кои го опфаќаат целото тело. Нема да правиме денеска како што правевме во изминатите тренинзи посветени на нозе, стомак или на раменици, туку буквално вежби за целото тело. За денешниот тренинг да може да го изведете, се што ви треба е еластик и било каков предмет. Ние тука си ги користиме средствата за дезинфекција, ќе ни користи како предмет што треба да го скокнеме, ништо повеќе. За загревање ќе направиме 10 повторувања од 10 скокчиња преку предметот што си го имате. Потоа одиме со ластикот. Фаќаме за двете страни, напред, назад. 5 повторувања и 5 повторувања чучањ ако ви текнува од првото видео. Шуваме доле. 5 пати. Ова го повторуваме 2 пати. Значи правиме 10, 5, 5, 10 скокови, 5 со ластикот, 5 чучњеви и потоа ќе ви кажам како ќе оди вежбата. Може? Ајде, ако сте спремни, да почнеме со загревањето. Одиме 10 скокчиња. Елај си викторско паралелно. Ајде, може? Одиме. Еден. Се вртиме према предметот и скокаме. 2, 3. Пробајте со двете нозе од еднаш. 4, 5. 6. Иницираме со раците нагоре и скокаме. 7, 8, 9 и 10. Си го взимате ластикот во раце. Фаќаме широко и одиме 5 повторувај. Назад, напред. 1, 2, 3, 4, 5. Оставете си го ластикот. Ви текнува како чучевме. Нозете во ширина на раменици. Прстите благо на надвор, со задникот иницираме назад и кичмата е права. Рацете одат нагоре како телото ни оди надоле, за да ни одржат кичмата права. Ајде, одиме 5. 1, 2 и чучи најдлабоко што можеш. 3, 4, и 5. Се враќаме пред предметот што го имате кај вас дома. Дојди си Виктор од оваа страна и одиме 10 во вторување. Ајде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, и 10. Следно го взимаме ластикот, го фаќаме на кешевите, исправаме лакти и одиме 5 повторувања. Назад, напред, 1, 2, 3, 4, 5, супер, едно за среќа. Чужа позиција, шири нозе. Ајде, удо. Ширина на раменици, задник назад и одиме. 1, 2, 3, 4 и 5. Растери си нозе, одмори се и почнуваме со вежбата. Значи, за денешната вежба имаме. Ќе убациме сега, ќе дадаме уште едно движење. Тоа се вика up-down со скокче преку предметот што го скокавте до сега. Значи, две движења. Идеме. Up down, раце на земја, назад, напред, се исправаме, доаѓаме до предметот што го имате. Го скокаме, тоа е 1. Up down. Скок, тоа е 2. Вакви правиме само 3 во вежба. Значи 3 up down скокче преку предмет. 6 чучњеви и 12 пати со ластиците што си ги имате. Ќе си направите 1, 2, 3, што го повторивме, ќе го повториме во движење што го правевме во тренингот за раце. Ако сте спремни, може да почнеме. Ќе правиме 4 вакви сета, после секој сет имаме задолжителна пауза од 30 секунди. Може? Ајде, се спремаме и тргнуваме. Up down. Скокче. Up down. Скок. И уште еднаш.
up down, скок. Си се местиме во чучен позиција. Шириме нозе во ширина на раменици и почнуваме. Ај. Еден. Два. Три. Четири. Пет. Шест. Ластикот си го взимаме. Фаќаме за кешевите. Испружуваме према вас. Ајде, може викса. И одиме 12 пати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 12. Пауза. Пауза од 30 секунди. На тие што ви треба повеќе пауза, стиснете си пауза на видеото. Така ќе имате повеќе пауза. Кога ќе сакате да продолжите, само стиснете play и продолжувате. Ние тука имаме уште 10 секунди. Значи 3 up down со скок, 6 чучњеви, 12 пати со ластикот. 3, 2, 1, ајде одиме. Up down, скок. Up down, скок и уште еднаш. Up down, скок. Се местиме за чучњеви. Нозете ни се во ширина на раменици и почнувам. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Взимаме ластикот. Испружуваме и одеме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 12. Пауза 30 секунди. Одмори се. Уживајте си додека трае паузата, пак ќе ви кажам, ако сакате повеќе се одморите, стиснете си пауза на видеото, од дома го имате тој луксус, и кој ќе сакате продолжите, стиснете play и тоа е тоа. Ние имаме уште 15 секунди, на пола пат сме со паузата. Уште две вакви серии ќе направиме, издржате. Ајде. 5, 3, 2, 1. Ајде. Одиме up down. Скок. Up down. Скок. Идеме да чучиме. Нозе во ширина на раменици и стартуваме. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Взимаме ластик. Фаќаме на кешевите. Испружете го пред вас со прави лакти и само обтегнувајте према гради. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 12. Пауза. Одмарај. Нема посебно што да ве боли. Ке ве пржат нозе, ке ве пржат рамења. Тоа е тоа. Буквално цело да тело работи. Малко може да ви се крене пулсот, бидејќи динамично со скокањето, со up-down, али ништо страшно, пак ќе ви кажам, кој има потреба од повеќе пауза, слободно искористете си опцијата за клик стоп, па продолжите си на видеото. Уште 10 секунди имаме. Спремај се за up-down. 2, 1 и последен сет. Ајде, up-down, скок. Up, down, скок. Чучен позиција. И тргнуваме. 6 повторувања. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Взимам еластик. Ајде, може да прави лакти и влечеме. Еде, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 12. Супер! Ова беше вежбата за денеска. Сега имаме дел малко да ги опуштиме, мускулите. Бидејќи нозете и рамењата ни работа, одиме. Значи, како беше прошлиот пат? Фати тука позади и задржи. Ајде, десната рака позади и задржуваме 10 до 15 секунди. За да ни се опуштат мускулите, за да не не болат утре до толку. Тие пак ќе ме болат малко, ама ништо страшно, нормалното. Ако не ме болат, исто како да не сме вежбар. Ајде, смени рака. Задржува. 3, 2, 1. Супер, пуштете од страна. Значи оваа рака се гушкате, со оваа туркаме само. Држиме 10 до 15 секунди. Супер, смените раката, сега со левата гушни се, со другата го туркаме лактот према вас. Три, два, еден, супер. Сега ќе ги стегнеме уште нозете и готови сме за денес. Виктор си има ступ, вие дома сигурно имате нека маса, столче за подпирање. Јас ќе пробам да држам рамотежа, бидејќи 15 секунди треба да држиме да стоите на една нога. Стојната нога, односно таа што стоја права, другата ја спојуваме, ајде. Спојте си ги нозете една до друга. И задржи 10 до 15 секунди. Пробајте да не ви бега ногата, спојени коленото да гледа во земја. Уште 3, 2, 1. Супер, треба да осетите тука за тегање во квадрицепсот или предниот мускул на бутот. Менувате нога. Ајде, се идеме на другата. Задржи. Уште 5 секунди. 2. 1. Супер. Тоа беше тренингот за денеска, дечки. Се надевам дека уживавте и се гледаме во наредното видео. Поздрав!